Редовното освежување на моделите на британската премиум теренска марка не го заобиколија ниту Discovery Sport. За надворешниот изглед не е направено многу. Одредени изведби добиваат сјајна нова маска на ладилникот, понудата на тркала е зголемена и додадени се нови бои во палетата. Вистинските ажурирања ќе може да ги забележат само оние што ќе седнат во него. Кабината доби висока технологија, а се одвојува од конкуренцијата по чувството што се добива при престојот. Возачот веднаш ќе го забележи управувачот со три краци и новата дигитална инструментабла. Во центарот е поставен заоблен 11,4 инчен PV Pro инфозабавен систем, кој ги содржи Amazon Alexa и безжичниот Apple CarPlay. Сега има полесен распоред кој им овозможува на корисниците пристап до 90% од бараните содржени со два допири од почетното мени. Ажурирањата не завршуваат тука. Discovery Sport има редизајнирана и поедноставна централна конзола со нов селектор на менувачот. Има нов стандарден бежичен полнач за паметни телефони и нов систем за прочистување на воздухот во кабината. Моторизацијата останува непромената, што значи во игра се сите расположени агрегати и умерени хибриди. Една од најинтересните опции е Discovery Sport P300E, приклучен хибрид кој доби батерија со променет хемиски состав. Таа овозможи поголема електрична автономија која сега е до 47 км и побрзо полнење.